Источниот регион се солидаризира со трагедијата во Турција. Финансиска, материјална, но и човечка помош во вид на професионални екипи речиси од сите поголеми општини од источниот регион веќе се испраќаат во најпогодените подрачја од земјотресот. Од Штип за Турција заминуваат професионални тимови, а се планира да се испрати и финансиска помош во висина од 5000 евра. Со одлука на седница на Советот ќе иницирам да се даде финансиска подршка во трекот на утрешниот ден за настраданите во Турција, за нашиот пријателски народ во Турција. Исто така, во комуникација со Дирекцијата за заштита и спасување, веќе во наредните денови одлучивме тим од 5 пожарникари, обучени за справување со вакви природни катастрофи, да замине во Турција, се со цел да дадеме една подршка во име на солидарноста и хуманоста на најпогодените подрачја и населени места во Турција. 5 пожарникари кои се добро обучени и подготвени би требало да се вклучат во расчистување на урнатините. Противпожарната единица Штип е подготвена за вакви природни катастрофи. Ние како професионална противпожарна единица сме подготвени со 5 професионални пожарникари, 3 сет опреми кои се специјални за извлекување на жртви од рушевини и едно возило сме спремни да заминеме во Турција и да дадеме помош на загрозеното население што се случи оваа природна несакана катастрофа. Од проби Штип за Турција веќе заминаа неколкумина рудари кои исто така ќе се вклучат во расчистување на урнатините и потрага по преживеани. Во вакви моменти ја покажуваме хуманоста и солидарноста на нашите граѓани. Екипа вработени рудари од рудникот Булмак 2016 во координација со Дирекцијата за заштита и спасување утрово замина за Турција да помогнат на луѓето кои се погодени од силниот земјотрес, кажа градоначалникот Драган Анастасов. Помош за најпогодените подрачја во Турција пристигнува и од крајниот македонски исток. И општина Делчево ќе одржи итна седница на која што ќе определиме парична помош, а после ќе видиме заедно во договор со амбасадата на Турција дали ќе бидат купувани некои производи или како парична помош ќе испратиме во Турција. Можеби овие денови ќе се организираат луѓе и ќе добиете информација за тоа доколку има некаква организација за помош со човечки ресурси да појде во Турција. Црвениот крст веќе објави жиро сметка и телефонски броеви на кои сите оние кои сакаат да донираат помош за Турција, тоа можат да го направат.